Nišom, bi prihvatili nova kandidatura? Da, bi prihvatili, da, bi prihvatili nova kandidatura. S ogledom na to što ovo izminati ve 8 godini, imamo završeno mnogo raboti, znači vo mnogo oblasti, во сите општини во градот Скопје, и во рурални одел, и во урбани одел, така да, значи, онолку колку што ни дозволувале финансиските можности и физичките можности, мислам дека сме давале максимум од себе, и јас, и администрацијата околу мене, вклучително и значи, помагањето на јавните предпријатија да застанат на своји нозе, од 17 милиони евра, колку што беше долгот на овие јавни предпријатија во 2009 година, сега веќе немаме јавни предпријатија кои што должат, јавни предпријатија кои што финансиски се стабилни, како некои јавните предпријатија како комунална хигиена кои што имаше големи долгови, кои што имаше 5 возила, сега има 100 возила за комунална хигиена, која што самата од своите средства инвестира во развојот на ова предпријатие, тоа е во купувањето на нови машини и нови средства за чистење и за подобрувањето на хигиената во градот Скопје.